Меѓу патување со семејството и романтичен викенд со Димитар, рече патување. А, за врската, да. Целосна опуштеност во врската. Или љубомора. Тоа значи дека не си љубоморна ни ти, ни Диме, или имате мала љубомора, ама сакате да биде тоа опуштено и да ја нема таа љубомора. Не дека не сме биле љубоморни во периоди низ животот, но сметам дека за да, нели, ако го бараме максимумот од една љубовна врска и од една романтична врска, можеме да го доживееме само доколку сме целосно таму, на лице место, 100-процентно вложени во моментот, во тоа нешто, во длабочината на истото, а тоа не може да се добие ако си маштаме за некаква љубомора ние или партнерот. Ти или Диме, кои биле повеќе љубоморни во тие периоди? Еднократно сме биле и ја и Диме љубоморни. Еднократно мислиш само еднаш? Па да, така, отприлика да. Конкретна ситуација имало? Да. Да, добро. Ама тоа се Да, да не навлагаме сега. А кружам одоколу. Да. А, као киша околу Крагујевци. Па тоа е врне, врне. Врне, врне.